Пред војната, компанијата на Дмитро Ковалчук произведувала мебел. Компанијата е регистрирана во Украина, Велика Британија и во САД и е специјализирана за опремување хотели низ светот. По руската инвазија тој основал нова компанија. Таа има повеќе од 100 вработени, преку која се произведуваат дронови и се обучуваат операторите како да управуваат дрон на првата борбена линија. Ковалчук вели дека пред војната Украина имала 7 капацитети за производство на дронови, а денес има повеќе од 200. Среќа е што половина година од војната владата одлучи да не се меша во приватниот сектор. Тој вели дека рационализацијата на регулативите помогнала побрзо да се добие опрема. До 2022 година беа потребни 2 години за да се започне со испорака на производи за војска. Сега процедурата трае околу 1 месец. Инженерот Олександар Шевченко, кој е украински и британски државјанин, се вратил во Украина неколку дена пред војната. Тој вели дека негова била одлуката да остане во државата и да придонесе прво со управување дронови на првата борбена линија, а сега и со нивно производство. Се започна со рекреативното летање дронови. Дима заедно со уште неколку одлучија за фабриката. Прво правеа дронови за надзор. Почнавме да ги градиме минатото лето. Тогаш произведувавме меѓу 2 и 3 неделно, а сега неделно правиме 34. Украина, според Шевченко, нема доволно работна сила за да води долготрајна војна, а напредната технологија е решение за да се дојде до победа во војната. Одлучноста да се подобриме со нашите проекти создаваат нови активности во војната, нови дронови, борби на вода, во воздух и на терен. Ова е единствениот начин. Пред војната, компанијата на Влад Крикли произведувала системи за безбедност за живеалишта. Сега, дронови кои користат вештачка интелигенција и други напредни технологии. Нашиот систем е уникатен зашто нашите дронови, кои ќе одберете одреден таргет, би работеле сами, па можеме да ги наречеме терминатори, кои работат сами. Инженерите на неговата компанија развиваат нова генерација дронови кои не само што откриваат и напаѓаат цели, туку помагаат и во цивилните потреби, како што е скенирање на територија за идно деминирање. Во услови на војна, украинските производители на дронови имаат краток пат од развој на технологија за беспилотни летала до нивно распоредување на првата борбена линија. Инструкторот и оператор на дрон Олекси, кој не го кажа своето презиме од безбедносни причини, вели дека и покрај негативните ефекти, војната го поттикнува развојот на технологијата во Украина. Ние сме во војна, а дроновите се барани, па затоа треба да ја исполниме побарувачката или да се откажеме. Тоа што е важно е дека можеме да ги тестираме во вистинска војна средина. Имаме фокус групи на првата борбена линија. Тие го тестираат нашиот производ, а ние добиваме повратни информации. Тој вели дека откажувањето од Украина не е опција и нагласи дека напредувањето со технологија е единствениот начин да се победи во војната.